Трет ден по ред жителите на кочанското село Прибачево немаат мира. Брегалници им го уништува имотот и се заканува да ги поплави и куќите. Ако дојде па вода да онаде, може да однесе. Значи, тоа е песок. Песокот ќе го избута, ќе онаде, ќе се префрли водата навамо. Па ризично е, ако дојде уште еднашка реката, ако се зголеми, може да однесе и нивите да ги однесе и надоле селото, може да поплави. Дека стравот не им е без причина потврдуваат и од водостопанство, од каде состојбата со ова село ја контролираат деноноќно. Моментално кај Прибачево сѐ уште претставува опасност, сѐ уште ги носи обработливите површини. Поради ова потребна е итна интервенција од државата за санирање на овдешната состојба, зашто патот и насипот кој го чуваа селото од поплави, Брегалница веќе го однесе. Прибачево направивме записник вчера со Центарот за управување со кризи и со Дирекција за заштита и спасување. Пративме до општина Кочани, како и до дирекцијава во Скопје, и да се надевам дека најбрзо ќе интервенираат, да пуштат машини и нафта, за да може да се влезе во рекава, да се санира проблемот, затоа што секојдневно сѐ повеќе и повеќе се носи и е загрозено село. Освен кај Прибачево, состојбата е лоша и кај Жиганци. Друго, овде може да видите, позади нас е река Злетовица, која што е уште надојдена и голема, и сите бентови скоро ни ги има уништено овие времени зафати. Добра вест е што состојбата со акумулацијата Калиманци се стабилизира. Во моментов таму дотекуваат 22 метри кубни вода, а 18 истекуваат.